Велес Open, турнир во пинг-понг организира спортската сала Гемиџи. На 23 овој месец спортската сала ќе биде локацијата каде на едно место ќе се соберат најдобрите пинг-понгари во нашата држава, но и оние пинг-понг рекреативци кои ќе се пријават за учество на истиот. Она по што Велес Open ќе се разликува од сите турнири досега е тоа што одвоен е награден фонд од вкупно 12.000 денари, кој ќе биде распределен според постигнатиот успех на пинг-понгарите, вели директорот на спортската сала Гемиџи, Александар Табаков, кој воедно очекува голем број на учесници. За овој турнир веќе сме во координација со Пинг-понг Федерацијата на Македонија и веќе ни се пријавени најдобрите од Република Македонија, значи шампионите изминатите неколку години, што веќе го покажува квалитетот и интересот на пинг-понгарите од цела држава. Значи, за разлика од претходните турнири кои што ги организиравме, овој има на некој начин натпреварувачки карактер. Значи, не е аматерски, него веќе има натпреварувачки карактер во кој што најдобрите ќе освојат и парични награди. Велес Open, според правилата, е отворен турнир за сите заинтересирани граѓани и бројката не е ограничена, имаме доволен број на маси, истите ќе бидат поставени централно на игралиштето во спортската сала и во зависност од тоа колкава ќе биде бројката, нема да има проблем. Идејата за организирање на турнир во пинг-понг потекнува од рекреативците пинг-понгари, кои редовно играат пинг-понг во спортската сала. Нив ги има во голем број, тие редовно два пати до три пати во неделата играат меѓусебни мечеви, преку кои го надградуваат својот талент за пинг-понг, вели Табаков. Цела оваа иницијатива за реализација на овој турнир потекна токму од тие лица кои што редовно рекреираат пинг-понг, значи тие се веќе луѓе кои што одат и на други турнири низ нашава држава, поранешни пинг-понгари, луѓе кои што се ентузијасти и навистина токму од нив потекна целата оваа иницијатива. Ние како јавно претпријатие ја поддржавме и очекуваме да на 24 во четврток да реализираме успешен турнир и можеме слободно да кажеме еден од поголемите во нашата држава. Велес Open, турнирот во пинг-понг ќе се игра по стандардите на Светската пинг-понг федерација. Натпреварувањата ќе бидат поединечни во парови во машка и во женска конкуренција. Крајниот рок за пријавување е до 23 октомври до 9 часот и 30 минути на билетарата на спортската сала, а турнирот ќе започне истиот ден во 10 часот.